to remind us where the European family is today and how far are our countries, Western Balkan, six countries and Turkey from fundamental right became integral part of this quite similar to European Convention, but still much more important to all EU countries. The key question, the answer why we want all values in our countries is quite simple. First, we want all of us to be treated in our country, commonly called access to justice. And access to justice in Western Balkans and Turkey is not that easy to achieve, unfortunately. So, when we are talking, coming to the questions of organizations, we should monitor the situation, we should monitor respect of human rights standards, implementation of constitutional guarantees, and so on. And we should work with the government together in order to find the proper solution and to implement those legislative changes. So this is the theory. But in practice, and so some investigative journalists in the region are not seeing as a friend, as someone who wants to contribute to a better situation, and topics are related to war crimes in the past, sometimes topics are related to LGBT community, sometimes national minorities, or sometimes corruption, or many more. In 2000, for a long time, we used to have offices here in Skopje. The point is that we talked to so many organizations and without partners from the region, many of you are that this is something that you should see more during our work. We will have a lot of workshops during. And that's also why I brought my Bible. This is the Lisbon Treaty, but in Swedish. and the Article 2. The history of our continent shows what can happen when we turn a blind eye to violations of democratic rights and freedoms, and encourages participation. It gives people the greatest scope to influence society as well as their own lives and rule of law. And to revert the trend of declining democracy, Sweden will redouble the engagement by stepping up our support, not least for civil society. The shrinking space. Thank you, Ambassador Benson. And now I would like to give floor to Mila Carovska, Minister of Labour and Social Policy of Macedonia. И будиме реформите. Јас мора да истакнам дека ние, како граѓани, граѓанско обштество, навистина не сметам дека ниту бараме да се реформира обштеството, ниту се бориме да го реформираме обштеството заради некои голони процеси. Бараме да тоа се случи затоа што сакаме подобра држава, затоа што сакаме да живееме во обштеството што е демократство, кој што ги почитува сите граѓани од еднаков начин, кој што дава можност за раст и развој на секој поединец. Обштество кое што е правилно и обштество кое што се бори и сака правда. И тоа го правиме на вистина секој ден. Но, она кое што знаеме, така да го направиме како го правиме, е дека се бориме додека не постигнеме една цел, и после малко ентузијазм паѓа и смираме дека работата е завршена. Работата за демократија и работата за демократските вредности не завршува никогаш. Посебно во моменти кои што чува и сега, но и ќе се случуваат понатаму, каде што во светот имаме одредени сили кои што навистина сметаат дека овие вредности може би не треба да биде толку многу присутни. И токму затоа нашата енергија, нашата работа, нашата посветеност треба да биде постојана и никогаш да не сметаме дека нашата работа за да ја заштитиме демократијата е завршена. И токму затоа навистина се потребни сега сите оние кои што успеа да слушат режим во нашата држава, да продолжат со истата енергија, истиот ентузијазм да ги штитат граѓанските права. Ако видите и из Министерството за Труд и Социјална политика, тие сите реформи кои што ги водевме и кои што ги имплементираме, се во насока на демократските вредности. Се во насока да ги заштитиме најранливите. Се во насока на создавање праведно општество. И не заради тоа што одреден чаптер во ЕУ го бара тоа, туку затоа што целото тоа што го направивме води кон по-квалитетен живот на нашите сограѓани, на оние со кои што живееме, на нашите деца кои што сакаме да ги растеме во нашата држава. И затоа сметам дека
сите заедно треба да продолжиме и да работиме во оваа насока. Дека секоја една институција бараме да се реформира. Да, тоа е поврзано со евроинтеграција. Да, тоа е постигнување на цивилизацијски вредности, приклучување кон големи семејства. И тоа е важно за да останеме силни, за да можеме таа борба која што сме добиле и таа битка која што сме добиле да воспоставиме демократски вредности во сите институции, во сите процеси, за да можеме да задржиме понатаму, ние се потребни големите сили. Ние е потребно семејствата да не примат, за да бидеме побезбедни. Но, во секој случај тоа го правиме за секој еден од нас. И точно затоа тој ентузијазм кој што го гледа и кој што го гледа мора да продолжи понатаму и да заеднички го поставиме овие, да ги поставиме овие вредности на едно поинакво ниво, кое што понатаму никој веќе нема да има можност да го предизвика. Затоа што предизвиците и предизвикувањето на овие вредности е секојдневно. Сите сме сведоци на лажните вести кои што се шират. Тешко се срамуваме со тоа. Зошто? Затоа што сметам дека не ги храниме граѓаните со вистинските информации. Затоа што не се пласираат доволно силно тие информации. Затоа што се обидуваат да релативизираат, а во дадени моменти и ние влегуваме во тој круг на релативизација. Следиме. Но секогаш на ум мора да остане ранката, дека се тоа што правиме, и како влада, и како граѓански организации, и како други институции, и како администрација, ако сакаме, затоа што тие се клучат на заштита на овие вредности. Го правиме заради самите нас, и го правиме заради децата кои што сметаме дека треба да растат во нашата држава.